Татко ми, како што ви кажав, беше во Југославија останат и тој никогаш не се врати во Грција. Мајка ми во 49-та година заедно со многу партизанки и жени што помагале, нели, што ги помагале партизаните, заедно со нив преку Албанија, бидејќи југословенската граница беше затворена, преку Албанија, тоа Петре Наковски е подобро, нели, по-прецизно може ви раскаже за тоа, преку Гибралтар и така натаму, со бродови, специјални бродови, тајни бродови, преминале во Полска, потоа мајке ми во Чехословачка и од Чехословачка дојде во Унгарија. И по 2 години, заедно со мајка ми, 56-та година, и двете сестри, што беа во Унгарија и брат ми, дојдовме во Скопје. Татко ми доваѓа 61-ва од Америка, го повлековме. Направиме визи, си дојдоме овдека во Македонија. Прво јас, со татко ми и мајка ми ја зедоме Чехија, од кај сино дојде на одмор и ја задржавме. После 5-6 години дојде брат ми со фамилијата од Чехија, сестра ми од Русија, така се собраме, изградиме во куќа. Татко ми и мајка ми по завршување на граѓанската војна беа во Полска отидени. Двата браќа беа како партизани преку Албанија во Ташкент. Двете сестри мои беа во Романија. Јас бев во Црквеница во Хрватска и една тетка сестра на мајка ми во Бугарија. Значи, во 5 држави бевме, една фамилија. Се сретнаме 1978 година овдека, во Република Македонија. Тоа беше после 30 и повеќе години видуење. Грци подаваат документи во грчката амбасада, ние подаваме документи во југословенската амбасада. И нас после 10 дена ни доваѓаше писмо, оти нема место каде барате. Нас не определија за Дебар. И ние му написаме писмо, пошто супругот ги знаеше местата тука, и написаме, ние ако сакаме од Ташкент, тука живиме добро, имавме Ташкент е како Скопје, нема нешто што нема. Ние не сакаме во Дебар да одиме. Друго писмо ни дојде, нема место за Скопје. И јас тогаш вадам виза во Москва, летам сама во Москва, во амбасадата, и викам ќе се запишам кај Тито. Ме запиша, ама ме прима еден друг. Подсекретар рекоа, Тито не може да ме прими. И му кажав ја цела ситуацијата како. Оти ме напаѓат, 2 пата ме нападнае. Така, и во Афганистан што ме нападнае во Бухара, од тоа ме нападнае. Слушат Афродита. Нема име Афродита таму. Кој е таа Афродита? И се ти влегуваат натре, кој знае, млади шпиони што имат. Полиција веќе ги почна против нас, за да бегаме да оставиме куќи. Имавме изградено, ние многу куќи изградиме во Ташкент. Ташкент беше, но колку беше 600.000. А сега Ташкент е 5 милиона. Ние го изградивме, наши партизани. И така е на ненавист против нас и тоа беше причината да бегаме. Грците бегаа за Грција, ние за Југославија. Отидовме кај вујкото, имавме не знам колку долари тога ни сменија. И му вика маш ми на вујкото. Ебе, рече, овие пари вујче ни дадоа, додека се снајдиме да видиме со работа или што ќе правиме. И вујко ми, знаеш, ни рече, на маш ми вујко. Ние со 2 деца со куферите. 24 сајата моје јадење, пиење, понатаму ништо не знам. И станавме другиот ден, се облековме и тргнавме. Кога сме дознале преку Црвен крст дека тука живее, па тога и татко ми дојде со 2 куфери, како што кажуваме во една приказна Чичко од Америка, да не посети. Ама не најде сите возрастни. Кога дојде татко ми, не плачење, што возрастни деца да видиш татко, да го видиш, не го памтам од дете. Ми донесе джемпер, ми донесе фустанче. Ја мислев дека кога ќе се сретнам со мајка ми треба да му проговорам на грчки.
Па што знам, ето така, бидејќи имаше доста Грци, значи повеќе тие воспитачи беа Грци во Германија. И се прегрнавме и ја му викам, ја сум Ана. Значи, здраво мајко. И она ме бутна вака. И ја прашува поголемата сестра, а ме вика, лето, вика, дали ова, вика, нашето дете што го испративме, да не е некое друго што, вика, зашто? Не знаеш грчки, мајка. Озна беше тој. Тоа беше најстрашната работа. И требаше да поднесоме молба, да ни одобрат, дали можеме да одиме кај фамилите. Без дозвола не смеевме да излеземе во друг град. Па тоа озна. Секаде имаше. И тука кога бев, исто следеа, значи. 2 дена ме држеа у Битола, 2 дена ме држеа у Козле, у логор, дур да дојдат да му кажат како се вика маш ми и свекор ми. После на крај го зема чичко ми, тука официр заврши и дека рече да продужиме во Македонија, во Егејцка, и го однесоа на галодни степен. Ова е шпион, вика, дека сака да трне војската натам. И така. И после мене се од Живојно, у Кременица, од Кременица, кај ме носеа, не знам, у едни кујки, у едни села. И кому каза, ка се викам, и ме удри тој ПФ, еден егес на Топурко Вујко. Главен беше туа и ко ми врза 2-3 шамари. Реку, зашо ме тепаш? И ми збори по грчки. Вика, ти си шпионка. Каква шпионка? Реку, ја од затвор бегам. Не, туа ми е мажо, туа ми е свекоро, туа ми се роднини. Од Тулгеш отидовме со камиони, не однесоа до Букуреш, од таму со воз. И влеговме во Југославија, во Кикинда, били у Панчево, не се сеќам во кое место. Не симна од возот и не стави у затвор. Истиот ден кога пристигнавме, не однесоа, да речем, во Идризово. Тоа беше прифатното место за сите што доаѓа од сите од источните земји. Од Панчево дојдовме во Скопје и моите нашите не чека на железничка станица, меѓутоа возот застана овде у Маđари. И овдека не симна и во Идризово не стави. Даде не испитувани. И 3 дена и оде во Идризово не чува. Повторно ќе кажам, значи не третира како затвореници. Меѓутоа, оние што беа постари и овде ги испитуваа како, шо школа, како, дали знаете тоа, дали знаете ова, дали вака, онака. Останавме 20 на дена во Идризово, во рамките, значи, на затворот некаде, нели, а тоа било веројатно и затоа што нас, веќе, јас тогаш бе 15 годишен, и брат ми, сестрите поголеми од мене, и не испрашуваа. Мислам, посебно ги испитуваа тие што ме постари 20 години, што има 18 и така натаму. Во 3 или 4 оделение, како сека учителка, праше кој од каде сме. И ја праше сестра ми, учителката, од каде си Дора? Вика, од Герман. А каков јазик? Македонски. Станува девојче, вика, не учителка, таа е гејка, не е македонка, вика. Не рачуна чужи. И ден. Кога додевме од Руманија, 55-та година, отидовме тука во општината да се пријавиме, му рековме Манов, Коле Манов, и он вика нема Манов, и звучеше малку на бугарски, и вика Манев. Така да брат ми во Австралија е Манов, ние тука сме Маневи. Лична карта извадивме после во Велес, откако отидовме поменува, ама со црта. Знаем дека си е геј.
Македонец пишуваше, ама чим има таа цртата се знаеше. Цар, вака цар. Имаше еден пежоративен на ова егеец, нели, и така натаму тоа. Некаде повеќе беше заострено, некаде помалку. Јас лично никош не сум осетил дека некој да гледа со презир егејци или оно, и покрај тоа што постои таков термин егејци, меѓутоа и тоа не ме навредува, бидејќи егејци значи луѓе кои доаѓаат од егејскиот дел на Македонија. Види, локалното население бевме доста прифатени, ама што можат и тие да помина кога тога војната заврши и Југославија? Тога беше мизерија. Со тоа што ние, тебе кои живееме таму во Тресенци, тука во Бутел, ни дава пакети од Црвен крст. Али што од Црвен крст. Сакам да речем, државата можела да помогне, ама што можела кога и таа сиромашна не била толку развиена. Може било Словенија и тие земји беа, али за Македонија беше голем товар на македонскиот народ. Беме пречекани доколку што може силите на државата. Иначе имигранција, имигрант, кај да си? Само ние, ако мене ме беше најтешко, кога вели егеец, или мене ме има цујено во затворот да ти твојата крв е егејска, знаеш? И тоа највише ме, оти нашата крв даде, нашето околија даде и селото, како Вардар што течи вода, така има дадено крв. Беше забрането одење во Грција, бевме осудени. Моите родители беа осудени на смрт. Таква пресуда баба ми ни донесе 1956 година. 1939 година по поразот на демократската армија, бидејќи било едно од најреволуционерните села, било тотално запалено, изгорено, дури гробиштата овие биле прекопани, да речем копани, за уништени, можем да прават стадион. Што да видиш, само црквата после. Школата што беше порано се гледаше вака црква, школа, ама сега и зидовите се изрушија. Вонатре во школото две дрва растат, како лани, така што видов. Друго нема, ни гробишта има, немаше ни свеки кај да запалиме. Вика ги изораја гробиштата, ништо не остана. Не само конфискувано, него уништено. Не постои селото. Моја црква постои. Селото е само црквата стои и школото, друго од селото нема нити една куќа просто. Се на като се селото сега, зашто ни зава наши куќи, дојдоа други и така завршие со македонското. Се повеќе грчки зборови. Нашето, например, многу настрада. Го ископаче камен нема селото. Ја бев во Албанија и оттаму отиду без пасош. Го прошетав селото и се врати во Албанија. Нашето село се уште постои. После 65 години успев да одам бар да го видам. По прв пат отидов во селото 2001 година, значи после половина век.